Точките стигнаа пред 5 минути, господинот Илиевски е управо. Во најмала рак, недостасува нормална комуникација за што се надлежни луѓето кои што го раководат ова собрание. Господинот Џафери, координаторите на владеачкото мнозинство, и колегата Јован, и колегата Еју. Значи, нити јас сум информиран како некоја надлежно работно тело, нити господинот Мицевски е информиран дека се планира на денешната седница да се стават овие точки. Реагирам не дека не треба да се стават, реагирам дека е и ова уште еден симптом, дека малце се залетува работата. Стварно нема логика ова што се прави. Не гледам зошто толку брза е, не гледам зошто толку наврат на нос работи. Од една страна, викаја дека треба да има конструктивна опозиција, од друга страна, рецка не нимават. Вече како ние се чувствуваме како пратеници? Што влијае ние имаме ние на процесите во собранието?